Се прошируваат капацитетите за сместување на дечиња од предучилишна возраст. Во 13 општини во државата владата ќе гради 14 детски градинки. Првата група претставува објекти кои што се ново изградени, во рамките на кои што ќе се одвива дејноста детска градинка. Втората категорија претставува значително проширување на капацитетите на веќе постоечки градинки со цел да се овозможи поголем простор и поголем опфат на дечиња. А третата категорија, односно третата група, која што е најголема по бројка, претставува отворање на градинки во веќе постоечки капацитети кои што се користат во друга дејност во рамките на образованието. Во источниот дел на државата градинки ќе добијат Кочанско Оризари, Карбинци и Виничка Истибања. Се планира површина за градинката да биде негде 200-250 метри квадратни. Во потполност ќе задоволи потребите на, ние сметаме дека би имало 15 до 20 деца. Во моментов, дечињата во повеќето градинки од источниот регион се згрижуваат во групи кои се поголеми од оптимално предвидените. Во овој момент групите ни се пооптеретени со дечиња, не ми смета што се повеќе, работата се одвива се нормално. Ќе си има распоредени групи, ќе бидат повеќе, меѓутоа и ние ќе бидеме распоредени, ќе биде квалитетот подобар и децата подобро ќе се гледаат. Ова е резултат на сѐ поголемиот интерес за згрижување на дечињата во градинки. Бројката на згрижени деца во детската градинка Стибо не паѓа под бројот 750, значи варира од 750 до 800 згрижени дечиња, а листата на чекање исто така варира од 150 до 200. Значи, имаме постојано листа на чекање, таа бројка се движи некаде од 70 до 100 дечиња, но во овој летен период веќе сме во фаза на распределување на дечињата по групи. Инаку, во 11-те градинки во источниот регион во континуитет се згрижуваат помеѓу 3 и 3,5 илјади дечиња. Во изградба на нови градинки државата ќе инвестира околу 1 милион евра, а ќе се обезбеди згрижување на дополнителни 700 дечиња, од кои околу 50 до 70 се во источниот регион.